Мојата новинарска кариера, така да ја кажам, е прилично долга, 33 години. И почнува уште со првите години на студии по новинарство на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Почна во тогашните младински вестници, во поранешниот систем, во поранешната држава, Млад борец и Студентски збор. Најдолго се задржа во Студентски збор, цели 5-6 години. За потоа да почнам полека во традиционалните медиуми. Тогаш и немаше многу медиуми. Постоеше од печатените медиуми системот на НИП Нова Македонија, со две големи издајања дневни, и Македонската радиотелевизија. Значи, почнав во Македонската радиотелевизија, прво како хонорарец во телевизијата, уште дека студирав, а потоа професионално од 1991 во Македонското радио. Таму се задржав цели 7-8 години, го напуштив тој медиум, предов во првата љубов, печатените медиуми, во неделникот Фокус. Таму се задржав исто 4 години, па поменав во новинска агенција, првата и единствена во тоа време независна новинска агенција Макфакс, каде што останав некаде цели 6-7 години. За потоа да имам известен прекин, работев во UNDP, исто така на еден медиумски проект поврзан, па потоа пак прекин, па во Медиа Принт Македонија, каде што работев на развој на проект за онлайн медиуми. За потоа последниот голем традиционален медиум да ми биде неделникот Граѓански. Во последниве 3 години работам на интернет портали, на медиумски проекти кои што се дел од невладината организација Метаморфозис. Евалуираше во обратен правец. Значи, новинарското знаење, новинарските правила и стандарди беа многу поцврсти и посилни во првите години, во првата декада од транзицијата. Потоа настанува еден прекин, откако политиката, па и бизнисот, политичките и бизнес елити, се повеќе се вплеткува во работата на новинарството и во контролата на медиумите. За да во последниве години, значи тоа кулминацијата на овој процес достигна некаде со гаснењето и затварањето на А1 телевизија, со заканите физички и апсењата на новинари или физичките напади врз новинарите на улици и на јавни настани. За да во последниве неколку години полека стандардите професионални и етички во новинарството повторно почнуваат да се враќаат. Тоа некој може грубо да го поврзе што е неточно со враќањето на животот и со смената на власта, но факт е дека и пред тоа, заради силниот внатрешен отпор на не баш малиот број новинари кои што останаа чесно да си ја вршат професијата, создаде една поширока критична маса која што изврши притисок за повторно враќање и почитување на основните базични професионални новинарски и етички стандарди. Така да сега во моментов состојбата е некаде ни ваму ни таму, по мене со перспектива да се врати на подобро, но за тоа секако треба многу напор, вложување труд, притисок од професионалните новинарски организации, притисок од независните медиуми и ширење на свеста за потребата од почитување на професионалното новинарство. Како професионалното новинарство ќе нагласам како четврта власт, вистинска четврта власт во едно општество. Трите власти се ги знаеме многу добро, извршна, судска и законодавна. Оној што треба да ги контролира во име на демократската јавност и да биде чувар на демократските вредности на едно општество, се независните медиуми и е новинарството. Ох, многу позитивно. Значи, ја многу се радувам на тој технолошки напредок, на генерално на комуникациите. Кога студирав пред 30 години,
по предметот комуникации, VoIP технологијата, пренесување на глас преку интернет, беше нешто само како теориско магловито сознание за нешто што е полека во развој во високо софистицираните технолошки западни земји. Главната комуникацијска врска што е учевме и што постоеше и врз која се базира новинарството и трансферот на новинарските производи беа класичните радио врски и телевизискиот сигнал. И во оној период, за кој што ви кажав дека немало толку лоши професионални стандарди, и во оној уште пред него предходен период, кој што сме го означувале како недемократски, сме се соочувале и со флагрантни притисоци врз новинарите, и со цензура, но и со мали победи. Ќе ви кажам пример. Во 1987 година имаше некои големи демонстрации во едно село во југоисточна Македонија, Вевчани, кои што беа сузбиени со употреба на голема полициска сила, со употреба на електрични палки, настрада, дури беа применети и вержени и врз деца. Многу луѓе беа уапсени и тоа беше скандал во тоа време кој што се пренесуваше во цела Југославија. Еден месец по настаните, побарав, дури пократко, побарав од македонската телевизија каде што работев хонорарно, да направам репортажа во рамките на една младенска емисија. Во тоа време ми дозволија луѓето, цела екипа телевизиска, два дена снимавме, го измонтиравме материјалот, при монтажата се појави уредникот одговорен на првата програма тогаш на македонската телевизија, со за мене еден непознат човек, кој што рече добар ден, го изгледа измонтираниот материјал и рече пријатно. Вечерта кога одеше емисијата, наместо 45 минути, траеше 30 минути, материјалот го немаше. Прилогот беше тргнат. Тоа ми беше првата класична цензура. Меѓутоа, во истите тие години, една-две години подоцна, во наводно многу ригиден комунистички вестник со назив Комунист, кој што беше орган на тогашната партија, подоцна прерасна неделник, кој што се викаше 21, освоивме една многу мала победа. Тримесечно истражување за ловиште на највисоките функционери од социализмот беше откриено со факти, со докази. Беа откриени злоупотреби и штети настанати врз селаните кога се градело ловиштето. Беа откриени масовни ловечки трофеи, што денеска би биле некој скандализиран факт за Друштво за заштита на животни, а и генерално, од типот на глави на елени, рогови од разни екзотични животни, не е битно. И тој текст, иако имаше притисок да биде забранет, сепак, поради притисок на една млада групација на новинари, кои што тогаш работеа во тој вестник, беше публикуван. Значи, имало и позитивни и негативни страни. Притисоците, како што ви реков, постоеле и борбата е вечна. Тие ќе постојат, мислам, постојат и сега, и ќе постојат и во иднина. Но има и вакви случаи. На цензура на забрането интервју, веќе во демократското општество, кое што туку беше започнало, во 1992, интервју со подпредседател на држава не ми беше објавено, без никаква најава, на прашањето зошто, затоа што така сакав. Човекот што тоа го стори, да биде скандалот уште поголем, до пред некоја година предаваше на студенти на новинарство 3 или 4 предмети. Единственото современо средство што тогаш колку толку им беше достапно и тоа со голема молба на новинарите, репортери кои што излагаа на терене, радио приемник и предавател, токи-воки, со кои што можеа да комуницираат со редакциите, под услов да можеа редакциите да си дозволат да купат такви апарати и да им ги дадат на репортерите.
Така да, интернетот денеска со најшироката масовна употреба и во јавноста, и неговата пенетрација, особено во медиумите, влијае многу, многу позитивно. Информацијата се пренесува екстремно брзо. Можностите еден новинар мултимедијално да го обработува настанот се екстремно зголемени. И се покажува неговата важност, особено при репортерството. Ќе ве подсетам на настаните од 27 април во Собранието, од така наречениот крвав четврток, кога благодарението на интернетот и благодарението на паметните телефони, кои што можат да имитуваат високо квалитетна слика и звук, јавноста дозна од повеќе извори во исто време што се случува. Она што се случуваше во смисла на отстранување на класичните новинарски екипи, на големите камери, со кои што оперираат мејнстрим медиумите, за среќа не го спречи пренесувањето на вистината. Вистината во вистинско време, во реал тајм, стигна до најшироката јавност. И тоа беше, по мене, еден од главните фактори за брзо завршување со што помалку последици во однос на човечки жртви или во однос на поголеми обштествени промени, кои што може би беа замислени да се случат таа вечер. Повеќе пати. Значи, она што сакам да го нагласам, е дека притисоци, пречки, обструкции имало, има и ќе има. Тоа произлегува поради простиот факт што првиот принцип на новинарот и на новинарството, а тој е запишен патем во Меѓународната федерација на новинари, која што има 9 принципи, усвоени уште во далечната 1954 година, па надоградени во 1986. Првиот принцип вели дека новинарот ќе се бори и се залага за вистината и ќе направи се вистината да дојде до јавност. Тоа е првиот принцип. Значи, пречките, обструкциите и притисоците произлегуваат токму од тој факт. Новинарот и медиумите, заради својата обштествена улога и заради почитување на овој прв принцип, вистината и трансфер кон пошироката јавност, доаѓаат секогаш во судир со оние што не ја сакаат вистината или сакаат да ја прикријат. Во едно општество, генерално, тоа се политички и бизнис елити и криминални здруженија, кои кога зборуваме за организиран криминал, секогаш се поврзани во ова светотројство. Оттаму, природно е политичките елити или бизнис елитите, без оглед на демократското уредување, без оглед на силни стандарди, законски или етички поставени, секогаш да настојуваат, кога им одговара, да ја сокријат вистината. Новинарите и медиумите, од друга страна, секогаш настојуваат да ја откријат вистината. Притоа е природно да дојде до судир и притисок. Колкав ќе биде тој притисок, дали новинарот ќе го издржи, дали медиумот ќе го издржи, важи од многу фактори, пред се од интегритетот на новинарите и од интегритетот на уредувачката политика, на уредувачкиот менеджмент, но и на собствениците на медиумите, кога станува збор за приватни медиуми. Од тука па се налага и важноста на значењето на јавниот сервис. Значи, силен јавен сервис е гаранција за почитување на овој прв принцип на Меѓународната федерација на новинарите, а тоа е барање на вистината и незино пренесување до јавност. Ако во приватните медиуми има пречки од аспект на собственичките структури, кои што многу често знаат да тргуваат со медиумот, со политичките и бизнес елити, јавниот сервис, по дефиниција, е ослободен од таков притисок и служи на јавност. Затоа е многу важно да има силен, независен јавен сервис,
како чувар на демократските вредности. Сознаење, политичка воља и пари. Политичката воља и парите се поврзани и идат едно со друго. Значи, ако има силна политичка воља кај тие што се носители на власт, ќе обезбедат и доволно пари за да функционира независниот сервис неоптоварен од финансиските средства. Значи, јавниот сервис, како да ви кажам, во однос на приватните медиуми има многу повеќе обврски кои што се и наброени во законот и во постоечкиот и во и новиот што се подготвува од членовите 110 и 111. Ако приватниот медиум нема потреба да емитува детска или никој не може да го натера да емитува детска програма и да создава детска програма, јавниот сервис мора. Ако приватниот медиум нема потреба да зборува за верските чувства или за животот на верските заедници во едно општество, јавниот сервис мора. Ако приватниот медиум не мора да се занимава со националниот диверзитет, со мултикултурата, мултиетичноста, мултирелигиозноста во едно општество и пронаоѓање на најдобра можна симбиоза за да функционира секако што треба, јавниот сервис тоа мора да го стори. Ако приватниот медиум не мора да ги преведува емисиите дебатни или информативни на други јазици кои што живеат во оваа држава, јавниот сервис тоа мора да го стори. Во моментов, за жал, се случува токму обратното. Приватни медиуми да бидат предводници на некои вакви трендови, а јавниот сервис да не се извршува улогата за која што е создаден. Тешко е да се одговори на ова прашање. Мислам дека ако зборуваме за регион на Балкан, значи не би рекол дека е нешто многу подобро или нешто многу полошо. Она по што се разликува новинарството во регионот е силината на јавните сервиси. Колку што одите по северно на Балканот или малку источно да зирнете, па дури и западно, ќе видите дека јавните сервиси таму се посилни. Иако патат од политички влијанија и не се остваруваат комплетно својата улога, сепак се во многу подобра позиција и имаат многу поголема гледаност од јавниот сервис кај нас. Во однос на приватните медиуми, состојбата помалку или повеќе иста. Ја тоа можам да го потврдам бидејќи комуницираме со многу колеги и преку Советот за етика, каде што сум член на жалбената комисија, и преку синдикатот, каде што сум подпредседател на независниот синдикат на новинари. А и преку просто медиумско следење на оно што го прават колегите во регионот. Така да не е ни подобра ни полоша, разликата е само во различниот квалитет на јавните сервиси на Балканот. Yeah.